Значи, од мое име, од име на членовите на Мултимедијален центар Карпино, прво сите ве поздравувам, посебно художниците или уметници или наши, на македонски, значи, нашите стари пријатели од Куманово, од Скопје, од Република Бугарија, од Република Србија. Оваа година посебно ми е многу драго, мило ми е дека прославуваме мал јубилеј, значи 10 години од Меѓународна ликовна колонија Карпино. Далечната 2003 ја почнавме прва. Знаете како беше тоа, као антипод на она Матејче или од конфликтот 2001 година што зафати манастирот Матејче, значи ние као Мултимедијален центар Карпино ја наставивме традиција во манастирскиот комплекс Карпино. За жал, оваа година оваа колонија ќе се одржи во ресторан Глација. Ние во недела ќе отидеме да го посетиме само овој манастирскиот комплекс. Сознанија наши кажуваат дека таму и другиот дел е паднат и да се надеваме. Тоа е една лошата, нели, вест. Добрата вест е дека патот полека е отпочнат да се работи, се надеваме прв километар дека до крајот на септември ќе биде направен. Па дај Боже и со наша и со Божја промисла и волја, еве, полека да се вратиме пак у манастирскиот комплекс Карпино и таму да наставиме. Како и да е, ние сме, сите членови, навистина сме поносни и на сите наши членови, и на сите уметници, на сите наши бизнисмени кои помагаа до сега и финансиски, и со производи, на локална самоуправа која навистина исто така финансиски овозможи да се одржува оваа колонија. И до сега, значи, поминаа над 130, 40 уметници, оставени се над 200 и нешто дела, од тоа над 150 има само во ДТО на Мултимедијален центар Карпино. Тоа е предизвик да се направи и 10-та, да не кажам, една заедничка или голема групна изложба, да се направи јубилејна со над 100 автори, со над 100 слики, која би поминала низ трите држави, значи би била у Београд, би била во Софија, би била во Скопје и нарочито Куманово не очекува понатаму монографија, она све што го работевме и као колонија, и као Пифтијада, и сите други оние манифестации што ги направивме. Од мое име ве поздравувам, на уметниците им пожелам добар престој во Куманово и во ресторан Грација. Ние ќе се дружиме и со уметници од Пелинце, ќе идеме посета на црква на Свети Ѓорѓи во Старо Нагоричене, ќе посетиме изложба у галерија, малку ќе вечераме у Баба Цана и убаво ќе се дружиме. Нешто повеќе и мојот пријател, уметнички директор Шипе Димитриевски. Ви благодарам. Ние пред 4 години, 5, дојдовме до една максима со Зоки, бидејќи оваа колонија ја правиме, што викаат Србиве, штапом и канапом. Така да Карпино значи еднаквост на цврстина, значи карпа. Ние издржавме. Дојдовме до оваа бројка која не е мала, тоа се 10 колонии да се издржат со сите тршања, ни Зоки, ни јас не се штедиме. Ние направивме многу големи дела, сите уметници, мислам, не ние, али сите кои отидоа од оваа колонија, секогаш се јавуваат и сакаат пак да се вратат. Да се вратат у Карпино. Бидејќи тоа е нешто духовно, нешто големо, кое ни дава сила за цела година да ствараме и да твориме. Сакам да кажам дека оваа година мислам дека има многу, многу добри сликари, вајари, кои ќе остават, што би рекол мојот друг Динка, хубави картини. Така да ви пожелувам и мислам дека треба да се дружиме убаво овде, да бидеме една фамилија. Мислам, кога почнеме да работиме, да бидеме една фамилија, да направиме добри дела и тие дела да ги изложиме и да бидеме пак да се дружиме и пак да се видуваме на други колонии и на други места и пак кај нас, нели? Ние не се откажуваме. Фала ви на сите гостите што дојдоа. Фала ви.